Денис Фостман, доктор-ендокринолог, повеќе од 15 години истражува вакцина против диабетесот тип 1. Таа денеска потврди дека децениските истражувања донеле успех. Светот ќе ја добие вакцината против подмолната болест која ги напаѓа и децата. Вакцината БСЖ е борбата против диабетесот тип 1. Резултатите покажале дека кај експерименталните глувци, но и неколкумина пациенти која примиле вакцината, два пати во временски период од 4 седмици, организмот повторно сам почнал да произведува инсулин. Постојат повеќе од 7 институции кои работат на студии на голем број на различни автоимуни состојби, а првичните податоци покажуваат дека ефикасноста на БСЖ може да биде подобро од било кои лекови кои се моментално на пазарот. Навистина е неверојатно што се случи во текот на изминатите неколку години. Ова е ефтини генерички лек кој може да биде многу ефективен и ние тоа го кажуваме уште од самиот почеток. Имаме насекаде во светот соработници што за нас представува мотивација да продолжиме понатаму со истражувањата. Фостман со години е интересен истражувач за пациентите, но и за фармацевските компании кои честопати се со критики и сомнежи за незиното истражување. Сепак, за дел од болните, доктор Фостман представува надеж и револуција во медицината. Таа оди напред. Во наредните 5 години планирано е спроведување на нов експеримент во кој ќе бидат вклучени пациенти од 18 до 60 годишна возраст. Првите резултати ќе бидат добиени по 2 до 3 години и ќе покажат дали оваа вакцина конечно ќе успее да го победи диабетесот тип 1. Инаку според статистиките постојано расте бројот на лица со ова заболување. Годишно 15 000 деца и возрастни се ново диагностицирани пациенти.